Штипските гимназијалци во дворот на гимназијата Славчо Стојменски со балони го оформија македонското знаме, одбележувајќи го неговиот ден, 15 мај. Општина Штип заедно во соработка со сите средни и општински училишта во нашата општина организиравме настан. Самиот настан беше предвиден во програмата за образование. За прв пат оваа година го одбележуваме денот на овој начин. Што значи ова за гимназијата? Ова е чест за нашата гимназија, бидејќи нашите ученици денес се обидоа да го направат македонското знаме символично со балони во жолта и црвена боја. Дали денешниот чин ќе биде традиционален? Со оглед на тоа што ова е прв пат да го одбележуваме овој ден, се надевам дека во иднина ќе помине во традиција и дека повеќе сите заедно ќе им дадеме вредност на нашите национални символи, грижејќи се за нив. Секако се грижиме и за воспитната компонента од образованието, кое што во минатите години на некој начин беше запоставено. Актуелното државно знаме беше усвоено во Собранието во 1995 година. Од 2010 година, со одлука на владата беше воведена практика за подигнување на македонското знаме на јарболите во државата. Денеска гимназијалците на символичен начин со балони го оформија знамето во дворот од гимназијата Славчо Стојменски. Организацијата беше на Советот на општината Штип.